Во непосредна близина на широк сокак наспроти Универзитетската библиотека Свети Климент Охридски, споменик од времето на конзулска битола, останал жртва на ударите на времето. Во куќата некогашен британски конзулат живеат луѓе, но поради тоа што објектот е заштитен со закон за културно наследство, на семејството не му било дозволено ништо да преземе. Неодамна, едниот кат на објектот било пожарен. Тој објект е под владение на СИЗО за домување. Тој располага со тој простор, СИЗОт. Моментално живее една фамилија под кирија, а другиот дел од куќата е невсевлив, односно не е за живеење, бидејќи е навистина точно е тоа констатацијата дека е оштетен и дека не е во функција за домување. После културното богатство на широк сокак ќе дојде редот за реставрација и на поотдалечените објекти во кои се вбројува и поранешниот британски конзулат. Аплициравме од нашата институција за да го дозавршиме капиталниот проект Широк сокак, значи реставрација и конзервација на фасадите на Широк сокак и неколку други објекти кои што не се на тој потек Широк сокак, кои што се наоѓаат во поблиското или подалечното централно градско јадро на Битола и кои што заради хендикепот, условно кажано, што не се на Широк сокак, досега не биле реставрирани. Тоа е едниот момент од таа ситуација и вториот момент е што заедно со Општина Битола, наредната година, исто така ќе се прошири тој список на објекти кои што ќе бидат, кои што се значени за нашиот град и кои што ќе бидат реставрирани. Голем е бројот на објекти со историско значење на кои им е потребна реставрација, но Николовски вели дека е корисно што ќе се започне со некои од нив, затоа што така ќе им дојде редот и на другите. Дел од средствата ќе ги обезбеди државата Република Македонија, владата на Република Македонија преку Министерството за култура на Република Македонија, каде што ние аплициравме со нашите проекти за наредната година, а оној дел што општината ќе го превземи како обврска, како одговорност, за тоа не би знал да кажам од каде тие ќе ги набават тие средства, веројатно од нивни извори, но како иде идејата, ние заедничка, благородна и во координација нашата институција со општина Битола ќе се реставрираат. Не знам точно колку објекти на рената година, меѓутоа верувам дека тоа ќе биде на пристојна бројка, која што, односно, ќе биде една бројка на објекти кои што се од една страна најзначени, а од друга страна најштетени. Апликациите кои Заводот и музеј ги имаше за 2010-та во Министерството за култура ќе се разгледуваат кон крајот на годинава. Во март и април ќе се изработуваат проекти, пошто ќе биде потребна дозвола од Управата за културно наследство и по завршувањето на тендерскиот избор на фирми ќе започне реставрацијата на објектите. Според поставеноста на работите се очекува тоа да не биде подоцна од почетокот на летото.